Денеска доволно ли се посветува внимание на одбележувањето на овој празник? За жал не. За жал не, не само на овој празник, туку воопште на настаните од нашата револуција многу слабо се говори. Се говори постојано од Елинден, минате од Елинден и така натаму, што не никој нема против, але сепак Македонија како држава создадена е од нашата борба. Се води ли доволно грижа за спомен обележијата? Апсолутно не. Не. Ми имаме и овде примери, имаше три бисти, ги дигнаа преко ноќ и беа дужни, оној кој расипа нешто мора и поправи. Меѓутим, за жал, ништо од тоа. И ден денеска ништо нема. Што ви одговарат? Па, ќе биде кој ќе, так, некои неутрални одговори даваат, што не значат ништо, практично.